Земјоделските стручњаци минатата година ја оценија како сушна. Неа од лани ќе ја плаќаме и оваа година, затоа што последиците од летните горештини се чувствуваат и среде зима. Цената во поглед со ланската година е тука, јаболкото тука оди. Сите години тука оди, може надолу да оди, нагоре не. Нема покачување? Нема покачување од лани. Јаболкото има стандардна цена, тоа е. А каков е квалитетот поради сушата, бидејќи Квалитетот годинава е подобар од лани, бидејќи повеќе се прскаше. Повеќе прскање, повеќе квалитет. Заштитата беше добра. Оди 35, 30, 25, 20. Исто и лани беше толку цена? Исто, отприлика. Отприлика слично како лани. Јаболкото тешко да крени цената. На граѓаните за купување? Има, али слабо. Граѓаните нема стандард, по мое. Слабо. За разлика, секоја година купувањето, потрошната е послаба. Зошто? Како се подразбира? Стандардот изгледа послаб и така натака. Квалитетот е ист? Квалитетот е исти, скоро, отприлика. Цените во споредба исти се. Може и подолни. Ланската година имаше одома многу убав откуп, убави цени. Ова година се 14 денари одома, 15. Квалитет десетка, многу убав квалитет, ама ценава не ни радува, жртвуваме за ним и работиме од срце, ама некако ценава не оди. Купуваат ли луѓето? Слаба е моќта на купување. Према лани е едно може 20% послаба. Од 15 денари до 3 за 100, супер јаболко. 40 не може да даде, нема шанси. Тоа 3 за 100 што го даваме е супер прва класа. Абе, сушо планета добар, ако полен, наводнува се, таа е продаден. Добар е. Помали за 30%, сигурно се помали од прошла година. А тоа е резултат на што? На суша. И друг резултат е за тоа што ние во аптека купиме семе, а семето кој знае што семе ни донесе. Еден копир ти роди оволкав и толкави мали две-три. Значи, тоа не е семенска роба. А ние си уплаќаме 100 денари, а ни подбацуваат, подвалуваат на некоја несеменска роба. Како што ѓубре сега даваат Куманово. Купуваат ли граѓаните компче? Па купуваат. И додека цените на храната одат нагоре, платите се за цементирање на исто место, а со нив граѓаните ќе треба да ги платат не само овие, туку и идните поскапувања, зашто сушата се најавува и во оваа календарска година.